Добро, денеска имаме една убава прилика и можност тука да сме во Бутел. Доста граѓани дојдоа на оваа средба, што мене навистина ми е драго да разговараме за обновата што доаѓа, за сите мерки што ВМРО-ДПМНЕ планира да ги стави во програмата која набрзо ќе излезе и ќе ги опфати сите категории на граѓани, односно во сите сфери на општеството ќе биде таа програма присутна. Драго ми е што доста непартиски луѓе дојдоа тука, луѓе што навистина си ги кажаа своите маки, ни дадоа критики, но ни дадоа многу убави сугестии и ни дадоа ветер во грб како да продолжиме понатака. Обновата доаѓа насекаде во Македонија. Добро е овие средби што ги правиме се почесто. Раководството на ВМРО-ДПМНЕ постојано на терен и ќе продолжи да биде на терен. Набрзо ВМРО-ДПМНЕ ќе ја формира новата влада. Набрзо народот нека биде подготвен да се приклучи целосно кон ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи крајната цел е да обновиме Македонија и да направиме силна и просперитетна држава. Се ова што го правиме на терен нека биде лекција за сите нас дека има доста граѓани кои што имаат свои проблеми и треба тие проблеми да им ги решиме. Партиите се за граѓаните, а ВМРО-ДПМНЕ ќе остане народна партија. Ние ќе продолжиме на терен, ќе продолжиме да се гледаме со сите луѓе, се разбира. И со луѓе од партијата, но со многу луѓе што доаѓаат непосредно да се приближат, ќе бидат отворени овие средби за секој еден да дојде, да го каже своето мислење, се разбира тоа ние утре да го направиме, а тој проблем нивни или таа нивна сугестија да го направиме подобро нешто, односно да ги решиме тие проблеми. Затоа ВМРО-ДПМНЕ е бренд, затоа ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи со работа на терен, бидејќи граѓаните на Република Македонија заслужуваат многу проекти, заслужуваат подобра иднина, а ВМРО-ДПМНЕ тоа го ветува. Ви благодарам.